Ниски примања, лоши услови за работа, недоволно платени дежурства. Ова се само дел од причините поради кои околу 100 медицински сестри годишно се заминуваат од јавното здравство, па се вработуваат во приватните болници или пак го фаќаат првиот лет за некоја од европските земји. Многу е важно дека ни се одлеваат сестри кои што се суски специјалности во специјалните и критичните единици за кои што треба да поминете посебни едукации. Зборувам и за инструментарките, зборувам за анестетичарите, зборувам за сите тие овакво колеги кои што работат во критичните единици за кои што треба навистина долго време вие да го обучите и да го имате како готов кадар. И во последно време, значи, нивното одлевање посебно во приватните здравствени институции на територија на Македонија е зголемено. Остана и проблемот со медицинските сестри концесионери, што се без работа поради затворање на ординациите. Околу 50 медицински сестри концесионери се без работа во моментов, а нивниот број се зголемува. Имаме спорадични случаи низ Македонија каде што неколку сестри се вратија во јавниот здравствен сектор, меѓутоа имаме и голем број на неуслушени барања. Сите они се обраќаат до Министерството за здравство, образложувајќи ги нормално со аргументи нивните решенија, нивните договори со кои што они стапиле во ординациите. На жалост, многу од нив очекуваат во наредните 2-3 месеци да останат без работа заради најавувањата за пензионирање на голем број доктори од концесионерските амбуланти. На универзитетските клиники се работи со помалку офталмолози, уролози, ендокринолози, педиатри, а хроничен е недостатокот и на анестезиолози. Голем е проблемот и во примарното здравство, оти е недоволен бројот на матични општи лекари, а нема ни гинеколози. Активни се 144 матични гинеколози, од кои 43 се во Скопје. Според Светската здравствена организација, на толков број население треба да има 400 лекари. Околу 200 студенти годишно завршуваат медицински факултет, а исте бројот на оние што се заминуваат. Лекарскиот екзодус продолжува, а со ваквиот тренд голема е веројатноста дека нема да останат лекари во земјава за да ги лекуваат македонските граѓани.